Ove mi je 28. pat kako darujem krv, inače pred mnogo godine koja se vratio što je protivložanata jedinica počne da davam krv, znači pred sigurno ima 20 i voveće godine, inače redovno davam krv, bez razlika da li se raboti za tradicionalna krvodoritelska akcija ili najmako 2 do 3 pati vo godinata. So krvodorivajato započnav ušte kako srednoškolec, posle prodolživ koja služe farmija, pak vo studentskite denovi taka se kako значи традиција ми остана и мислам дека тоа добро едно што се прочистува крвта и самиот организам, а исто така е хумана работа затоа што ќе спасите човечки живот, односно крвта ќе ја добие на тој кој што му е стварно потребна. Крвта рувам чисто од хумани причини. Се започна уште средношколски денови и се уште трае вака. Кога има крвозителски акции, по секоја информација учествувам на нив. Колку пати годишно се случува? Може еднаш сигурно, може би 2 пати, зависи. До сега имам 7-8 пати да крв и тоа. Попалува е да се дава крв, бидејќи може не се знае на кого би му била потребна, во секој кој момент, кога и која крвна група. Би можела да спаси живот, тоа е.